Вчера циклонот Владимир во Кавадарци направи големи штети. Според првите сознанија кои ги имаме засега, најголеми штети имаат површините во село Дебриште. Градобини зрна големи колку кикиритки ги истолчиле лозјата и праските во овој регион по вчерашното невреме. Нема зборови со кои можеме да опишеме како се чувствуваме. Штетата е голема, оштетувањата според нас се 100% кај лозјата и 50 кај праските. Инаку и некои од фотографиите кои денеска се појавија на социјалните мрежи, сами по себе кажуваат дека штетите се големи. Ова, меѓу другото, го изјави за медиумите Виктор Стојанов од село Дебриште, кој веќе ги информира жителите за овие штети во селото. Инаку Драганчо Николов, советник во подрачната единица на Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделието Кавадарци, потврди дека има штети во атерот на Росоманската општина, конкретно во селата Дебриште и Камендол. Тој рече дека уште денеска во текот на денот ќе излезат екипи на терен за да ги согледаат состојбите и да им дадат препораки на оштетените што да преземат во ваква ситуација. Што се однесува за дождот кој вчера го зафати Кавадарци, можеме да кажеме дека истиот беше пороен со огромен интензитет. Улиците во Кавадарци беа исполнети со вода која се слеваше од блиските ридови. Засега нема информации за поголеми оштетувања на инфраструктурните објекти во градот.